Наспроти нашиот остварлив план, од другата страна се лагите на Груевски. Овој реален план за живот во Македонија што ја има поддршката на граѓаните, го плаши Никола Груевски и затоа тој измислува нереални приказни за непостоечки теми. Груевски ја измисли федерализацијата. Цела кампања ја темели на фикс идеја за некаква федерализација, затоа што тој нема план, нема што да им понуди на граѓаните што ги ограби. Немојте да му верувате на Никола Груевски, кој 10 години ве лаже. Немојте никогаш повеќе да му верувате. Каков иден премиер, каква федерализација, какви бакрачи. Груевски е единствениот во оваа држава кој мисли и зборува за федерализација, тој и никој друг. Ви се обраќам јавно и отворено и чесно, зборувам пред сите и тврдам, да биде на чисто, нема да дозволам никој да го смени Уставот на Република Македонија. Уставот наш ја гарантира мултијазичноста, е либерален и е проевропски устав. Федерализацијата е само во главата на квазинационалисти и патриоти, само во нивната глава. Затоа Македонија ќе биде ништо друго освен едно општество за сите, држава за сите, дом за сите, правично општество за сите и ќе има правда за сите.